Христијан Пашовски неодамна го промовираше новиот видеозапис за песната «Играта на љубовта». Со оваа песна го освои третото место од публиката и третото место од жирито на овогодинешниот Канео Фест во Охрид, а се работи за летна песна со љубовна тематика. Го промовиравме од најнов видеозапис за мајата нова песна «Играта на љубовта» неодамна. Повторно во соработка со Dreamcast продукција. А знаеш како, јас сум од оние луѓе кои што не ги менуваат луѓето со кои што одбра да соработува, така да планирам да продолжам да соработувам како со видеопродукцијата Dreamcast, исто така и со музичкиот дел, тоест Gimel Studio, односно Мими Марковски, кој што е заложен за сите мои аранжмани и музика. Ајде малку повеќе да ги информираме гледачите, тие ќе имаат можност да го погледнат спотот, меѓутоа за самата приказна во истиот. Така, значи, самиот спот има многу интересна приказна, затоа ќе му се заблагодарам на Марина, која што влезе во оној дел, која што го смислувавме целата приказна како ќе течи тој видеозапис. Навистина испадна многу добро, премногу сум задоволен од целиот финален производ, се надевам ќе му се допадне на вашите гледачи, ако е тоа така, многу ќе ме радува. Има новитети како пример за ова песна «Играта на љубовта», со која што настапив на овогодинешниот Канео Фест. Многу добро поминав, зедов две награди, трето место од публика и трето место од стручно жири, така да многу добро поминував.